Доколку за извршната исправа сте дознале од извршител, а претходно должникот нема примено решение од нотар за предметниот долг, потребно е да направите увид во списите на предметот кај нотарот кој ја донел извршната исправа, со цел да утврдите дали доставата на решението е уредно извршена согласно законските одредби за доставување на писмено предвидени во член 125 од Законот за парнична постапка. Доколку доставата е неуредно извршена, имате право да поднесете предлог за укинување на клаузулите на правосилност и извршност на извршната исправа. Ако вашиот предлог е основан, нотарот ќе донесе решение со кое ќе ги укине клаузулите на извршната исправа и по правосилноста на ова решение ќе го доставите до извршителот кој го спроведува извршувањето со цел да ги запре сите извршни дејствија. Со запирањето на извршните дејствија се укинуваат трошоците направени во извршната постапка и предметот се враќа повторно во постапка кај нотарот. Нотарот е должен одново да ви го достави решението, со што ќе имате право во рок од 8 дена да изјавите приговор против ова решение и да ги доставите сите материјални докази кои ги поседувате, за да може да се утврди дека го имате платено предметниот долг.